Ние сме таксистите од станицата Зегин, кај Бит Пазар. Поради тоа што ни ја преместија такси станицата во друга локација од град Скопје, отидовме, застанавме таму, увидовме дека таму нема никаква работа. Сега, нашето барање е да се преместат барем три коли, кај што бевме во старата станица. Барање. Група таксисти бараме да ни се дозволат три паркинг места пред Зегин. Образложение. По ваше барање да се премести тоа, значи град Скопје. По ваше барање да се премести во новото обележено такси станица, по повеќе од десетина дена увидовме дека таму нема воопшто работа. Пробавме со три такси возила да се паркираме пред Зегин, додека другите чекаат во ново обележената такси станица, тргна на подобро. Меѓутоа, полицијата не ни дозволува, побаравме помош од полиската станица Бит Пазар и ни одговорија со: „Ние само си ја вршиме должноста и мораме да ве преместиме во новата такси станица.“ Потоа побаравме помош од град Скопје и добивме одговор. Едва најдовме заедничко место во договор со МВР, согласно законите. При тоа, никој не не праша нас дека такси станицата е направена за нас. Таксистите од Бит Пазар. Со новата такси станица не можеме да ги покриеме ни дневните трошоци. А да не зборуваме за придонесите или пак за некаква заработка. Свесни сме дека треба да го почитуваме законот. Затоа и сме уредно законски регистрирани таксисти со лиценци. Ако не ни дозволите три места кај Зегин, за жал, ќе мораме да се откажеме од нашата дејност, што би значело уште повеќе невработени и поголема сиромаштија. Ова што го бараме ние, не е прв пат да се бара, па и да се одобри. Такви случаи има и кај меѓуградска станица, и кај болницата Систина и неколку други места. И бараме итно разрешување на нашиот проблем. Кое е нивното решение? Што велат на градско? Каде ве преместија? Па, по нивното немаат законско покритие за да може да ни дадат три места. Додека таму сме не преместија на оваа улица, позади Бит Пазар, што се вели. Таму сме спречени и не сме увидени од патниците, затоа што нема ни излез, ни влез, ни во Бит Пазар, ни во Чаршија. Значи, кај и да е, таксистите кај што се сместуваат, или такси станица кај што има, мора да има еден влез или излез кај што циркулираат луѓето. Ние таму стоиме, можеме само да стоиме да си играме карти. Колку време сте веќе на новата такси станица? Па, едно 15-20 дена. 15-20 дена. За новата, да. И ги пробавме сите можности, како што го наведов, ги пробав сите можности, пробав, значи, неќеме да го откажеме тоа. Ќе го прифатиме као такси станица, само со помош на трите места кои се кај пред Зегин. Што доколку не ги исполнат вашите барања? Ќе останеме се додека ни се исполнат. Или ќе се откажеме од дејност.